Melita, da li poznavaš jedan divojka koja što ima princ, ima skapi fustan i judi po balovi? E pa mija, da ti kažem si da divojka ima princovi, od to ništa da. Ne, ne zburuvam za takav princ. Nego? Zburuvam me za vistinski princ. Ne, se vika možda i Albert. Da ti kažem, Albert od Monako. I? Znaš li za koja divojka stanuva zbor? Moraš malo da me pomogneš. To je ta po profesiji. Ubava li je bare? Ako Viki ima princ. Priubava divojka koja što ima dve priubavi sestri. Nekako princa ti džaba. To je samo prikazna. Ne, ne, ne. To je samo prikazna. Ovo je realnost. Znači, priubava divojka koja što ima dve priubavi sestri. Ajde, siga. Dve priubavi sestri. Nič je prezime to. Tok mu da. I likarka po profesiji. Neverojatno, no da. I bila na vijenski bal. I platila mnogu pari za svoj otpustan. Radite Grubović. Tok mu da. Dobro, ovo veće normalno malko dogovoreno, go znajem odgovorat, kje bidem iskrena, a vi je ono što nigo znajete, kje go proslijedite po prekrasnijet razgovor koje što slijedi vas Radica Grubović. Ако никогаш баловите биле одмени забави на кралските семејства, тие денес се организираат се со цел да се собере некоја донација. Иако ретко кој македонец може да биде почестен гостин на таков настан, ние сепак ја пронајдовме вистинската личност за разговор. Радица Грубович, сестра на познатата манекенка Натали Грубович, е она која ја имаше честа да биде дел од високите кругови. Единствената македонка која беше дел од Виенскиот бал, достапен за оние кои живеат на висока нога. Баловите во главном биле места, нели, кои што, каде што се собирале нели, најугледните семејства од една држава и обично ги организирале нели, кралевите, принцовите, за да најдат нели, некоја сина принцеза и да се дружат барем еднаш годишно. Поинтата на сите овие балови, освен значи, добрата забава и дружење нели, на тие луѓе е собирање на некаква врста на хуманитарни средства за помош. Ако сакаш да присуствуваш на бал, ти треба длабок џеб. Тоа е еден од основните услови. Овој бал кој што беше од највисок ранг, да речам, скоро каде што присуствував, значи, они сметаат се што е над 500 евра за generous donation и го има твоето име дури на картата за свечената вечера и за балот и добиваш автоматски влегуваш на нивната листа за покана за сите наредни години. Така да, меѓутоа и сите донации, ја мислам дека не ги поценуваат, почнувајќи од, не знам, 50 евра па до неколку стотини илјади. Донација од минимум 500 евра при самиот влез. Замена за влезница и тоа во економска криза. Низок стандард, а висок буџет. Фала Богу, до сега си уште ме нема фатена економска криза. Се надевам дека нема да ме фати. И имам една парола која што важи стално. Викам дека раката која дава не се суши никој пат. Да се биде пријател со познати VIP светски фаци. И тоа како е лична сатисфакција, нели? Искрено, многу поголемо задоволство беше кога сум била на прием во Белата куќа кај господјата Хилари Клинтон Кели, па кај председателот исто така бал во чест на значи самостојувањето на Црна Гора. Така да имало и значи други некои за мене лично можеби поинтересни што ги доживеав многу по така присно работи, меѓутоа сепак, нели, да не видам сега ја па нескромна, да не припаѓам на угледно семејство и да не сум јас таа која што сум веројатно не би стигнала таму. Дали се уште се почитува условот кој вели дека секоја девојка мора да носи раскошен фустан со крошна? Да, има доста кои што се и со тие баш прави крошни и секој пат значи учествува и танцовото студио кои што значи изведуваат точки баш онака со права виенска музика и со тие нели облеки кои што се најидентични на правите виенски балови. Меѓутоа, конкретно еве и јас и моите сестри носиме некои да кажам балски фустани, меѓутоа не со крошни, туку така модифицирани, модерни балски фустани, меѓутоа сите таму што се присутни и мажи и жени, морам да ги попала, мислам гротото, да не речам 95% се облечени соодветно. Ако сакаш да бидеш дел од повеќе дневните балски забави, се што ти е потребно покрај 500 евра влезна донација се само 4 тоалети, по еден за секој ден.
добивам се повеќе и повеќе покани на кои што искрено не можам ни да стигнам да одам сегде, пошто освен мили трошковите, да речам околу патот и тие донации, се мораш да си нели соодветно, пошто тој бал не една вечер само, тој целиот програм трае 4-5 дена, значи постојано сме нели гости на тие што не канат, така да нели мораш многу да посветиш внимание, повторно да не се повториш со иста гардероба, исто и тоа е многу битно. Дали ќе дочекаме Радица да биде организатор на бал? Не за друго, туку дали има шанса да ги видиме светските VIP фаци во Македонија? Мислам дека би можело да се изреализира, па ќе видиме во иднина, значи ништо не е нели дефинитивно, може би ќе се направи нешто. Значи знаеме кои се условите за светскиот, но дали знаеме кои се за нашиот виенски бал? Или пак воопшто не знаеме дека и во Македонија има такво нешто? Наместо да се оптеретуваме со еден Леонардо или Алберт, помалку или повеќе, и ние си имаме наши VIP ликови. Доста ни се. А сега да зборуваме малку и са, да им обрнеме внимание на оние кои што немаат навистина комплекси. Гоце Тржан представува едно од нив. Бескомплексната Гоца Тржан, како таа што љуби да се нарече, нема проблем со незиниот сопруг кога се во прашање по младите момци. Имала многу поголемо искуство од другите жени, па токму затоа тој не бил љубоморен. Динамична, енергична и одличен пејач, балканската звезда Гоца Тржан за Клуб Ин искрено зборува за својот живот, кариера и лични ставови. Пријателството и топлината на луѓето во Македонија најмногу ја поврзува со нашата земја. Пре свега, еден, не знам како би ти рекла, во онок тренутка кога дојдам во Македонија, осетим неки запахне ме просто неки топао дах. Не знам како то да ти објаснам. Има место на кое кога уđеш, оно просто се обави нека негативна енергија. Кога онтер приближи Македонија, јас се осеќам како да сум удахнула, знаеш. И тоа ми тоа тај осеќам дека не знам. Отсекогаш посакувала да биде професионална глумица, затоа со музика се занимава поради сцената, а не популярноста. Мој мотив да се бавам музиком не е био да се сликам, да не знам, сам пред камерам и така дајле. Мој мотив е да станем пред публику и да их подигнем, да осетим туа енергија. Ето затоа сам ушла. 20 годишното искуство на музичката сцена ја научило дека животот нема правила на игра. Да се што радиш во животу е врло непредвидиво и да се све могуќе. Една од лекција вечера сам научила да ја могу се да урадим како треба, да може некој да погреши и да сам ја у проблема. Мислим, смо каснили вечера због едног момка из бенда кој заборавио пасош, нису могли да га пусти цариници да уђе у Македонију. Уз најболју волју, мислим. Така ето тоа су те овој такве врсте стресова. Свашта ти се деси од дивних тренутака да те оно подигну на пиедестал, да имаш мисим све до тренутака када уђеш у дискотеку и нема пет луѓи, знаеш. То све, значи свако кој ти прича да му е свуда пуно, да е све свуда у фулу, лаже. Значи сви смо имали тренутки када имамо оно 5000 луѓи и када дојдеш негде каде нема баш нико. Тоа е нормална ствар у живот. Луѓето те сметат како провокативна, забавна и пред се многу позитивна личност. Ме интересира како себе си личност се доживуваш и опишуваш? Јас сум врло нормална. Јас сум толико нормална особа која има нормален поглед на живот, здрава, неискомплексирана, нисам проблематична ни по ком основу. Врло сам искрена и поштена, мислам, јас сум тако воспитавана. Мислам да сам ја заправо еден пример кучног воспитање своја породица. Бескомплексна и нормална. Токму така се однесуваат вистинските звезди. Мене е потпуно нормално што доживувам, како би ти рекла. Чини се да се звездама осеќаја луѓи кои заправо потајно и дубоко у себе схватају да тоа не заслужува. Јас сматрам да ова све заслужува. Емотивна, а силна. Таква е Гоца Тржан. Тешките моменти успешно ги сокрива од фановите. Пред нив секогаш е сретна и позитивна. Мисли, мене врло лако повредити то што се ја држим тако као челична ова жена. Тоа е све маска да просто да луѓи не би баш себе пуно дозволјавали, али не е лако баш бити овој посло, верувам. Врло често се луѓи малициозни, непристојни, невоспитани, зли и тако дајле. Мене тоа се повредува, али боже мој.